Не е да немаме капацитет, имаме капацитет во градинките. Ама што ќе прави една негователка на 40 деца? И знаете што ми вика? А вика, доаѓаме во ситуација, во едната рака едно бебе, у другата рака друго бебе, кревечињата вака со нозете им правиш за да ги успиеш. Не може да се успијат бебињата. Во една градинка имаме од јуни месец до сега шест жени отидено во пензија и за ниедна нема дадено одобрение. Ја објаснете ми се. Зошто бе, Македонци, се нафаќате да водите влада, да бидете министри, да кои најпростите работи не ги решавате? Ќе ве гледам секој ден. Види како овие од претходната влада нешто ја оплескале. Многу било тешко, ама сега оние оправат. А што ви е ова тешко? Луѓето се отишле у пензија, дај си одобрение. Како ги нервираме сега луѓето? Што имаат деца, не може да остави дете у градинка. Зошто? Има место у градинката. Ма нема негователки. И сега па што ни се случува? Ти вика негователка, уште едно дете плюс ако ми донесете ќе си земам болување, па чувајте ги како сакате. А што да прави жената? Да се раскости, 40 деца, три пати да ги преповиткаш, треба четири пати да ги нараниш. Ова е само еден еклатантен пример, кај што се работи за нашата иднина.